Сатурн во знакот Овен и новата кармичка колективна лекција. Сатурн во знакот Овен ќе донесе за сите нас колективно, но и за сите нас на личен план, една нова кармичка лекција. Неговата кармичка лекција ќе може вака да звучи: Биди одговорен и превземи одговорност на својата акција, на твојата реакција, на своето делување, на своето донесување на одлуки. Значи, Овенот ја има таа тенденција да донесува бурни и брзи одлуки во својот живот, каде што до сега се покажале како деструктивни и каде што не донесувале никаков успех. Но Сатурн е веќе тука и до 2028 година ќе имате една нова кармичка лекција, каде што ќе мора да бидете одговорни на вашите одлуки, да бидете одговорни на вашето делување, на тоа како вие реагирате. А затоа што таа енергија и ќе ви се врати наназад, и тоа е всушност кармата. Значи, јас како делувам, како реагирам на нешто, таа енергија ќе ми се врати наназад. Затоа, пратете го патот на Сатурн. Сатурн, само со дисциплина, само со одговорност на вашата одлука. Значи, можеби ќе треба да размислите на тоа пред некој момент да дадете некоја одлука. Значи, Сатурн ќе биде можеби и за вас еден најголем предизвик. Затоа што Овенот не е навикнат да чека, да биде дисциплиниран. Е, сега Сатурн ќе биде тука да ве инспирира, да ја научите оваа лекција, да делувате на еден начин кој што е здрав, кој што е зрел, и само така ќе можете на крај да доживеете голем успех во вашите и од вашите одлуки. Јас ви посакувам секое добро.